Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Во Централниот дневник на Сител ќе гледате. Христос се роди. Православните верници низ земјава го одбележуваат најголемиот христијански празник, раѓањето Христово. Пораки за мир, љубов и обединување. Кој од политичарите ќе биде најсреќен годинава? Кај кого се падна бадниковата паричка? Премиерот Мицкоски ја повика опозицијата да изградат цврст национален став во однос на јазикот и идентитетот, откако стана јасно дека Софија сака целосно редефинирање на македонскиот идентитет. Внатрешна контрола при МВР ќе го испитува осветувањето на новите полициски возила, што се одржа во кругот на Министерството од страна на православен свештеник. Клуч наврата за маркетите кои не го почитуваат законот за нефер трговски практики, најавува премиерот. За дел од нив веќе има докази. И воена сила е опција за САД за анектирање на Гренланд, соопшти Белата куќа. Дневникот го отвораме со воредната информација од Центарот за управување со кризи за состојбата во земјава по обилните врнежи до 17 часот. Според информациите од регионалните центри за управување со кризи, состојбата на поголем дел од територијата на земјава е стабилна. Но во Кичево евидентирани се поплави на повеќе стамбени објекти на улица Прилепска, во тек е евакуација на жители, а на терен се екипи на повеќе надлежни служби. На подрачјето на Охрид се пријавени поплавени подруми, гаражи и дворови на повеќе локации. За состојбата се известени локалната самоуправа и кризниот штаб на општина Охрид, кои постапуваат по пристигнатите пријави. На подрачјето на Струга евидентирана е поголем одрон на патниот правец село Татеш и село Мислодежда. Одрони се регистрирани и на патните правци Гостивар Стража и Тетово Бањиче, при што сообраќајот се одвива отежнато. Вардар се издеал кај селото Балиндол, Лукавичка река пак во село Мало Турчане и Сушичка река во село Горно Бањице. Поплавено е земјоделско земјиште и дел од дворовите. Одрони и поплавени дворови има и во Битолско и Ресенско. Христос се роди. Православните верници низ земјава го одбележуваат најголемиот христијански празник, раѓањето Христово. Пораки за мир, љубов и обединување. Кој од политичарите ќе биде најсреќен годинава? Кај кого се падна бадниковата паричка? Христос се роди. Православните христијани го одбележуваат Божик, раѓањето на Синот Божи. Во сите православни храмови утрината се одржа златоуста литургија на која присуствуваше државниот и политички врв на земјава. Живееме во свет на неправди, но да не дозволиме тоа да стане прифатливо, порача архиепископот Стефан. Честитки и пораки за празникот упатија и политичарите. Христос се роди. Вистина се роди. Христос се роди. Вистина се роди. Христовото раѓање, еден од најголемите празници во православието, денеска ги приплави храмовите со верници. На божикната литургија присуствуваа стотици верници. Таква беше сликата и во соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје. Оние кои се придржувале до божикниот пост се причестуваа, други запалија свеќа и се помолија за здравје. Живееме во свет на неправди, но да не дозволиме тоа да стане прифатливо. Испрати порака и поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан во божикното послание. Живееме во свет во кој што има неправди и беззаконие, каде што не само што не се почитуваат Христовите заповеди, туку и владеат норми најдиректно спротивни на нив. Но да не дозволиме тоа да ни стане прифатливо и вообичаено. Да не се сообразуваме со овој свет, туку нашиот живот во светот да го сообразиме со Христовите заповеди. Дечиња од најмала возраст и оние повозрастните си посакаа здравје, мир и среќа. Божик ќе го поминат, велат, онака како што доликува, со семејството и најблиските. Христос се роди. На вистина се роди. Како ќе си го прославите вие денеска Божик? Добро и убаво. Што ќе правите дома со семејството? Ќе одите кај баби, кај дедо? Ќе одиме кај баби и дедо.
Во црква ќе одиме и после дома со семејството. Еве кои се вашите пораки, желби за Божик? На сите им посакувам здравје и среќа, а друго кој како сака. Навистина се роди. Денеска го празнуваме Божик, како ќе си поминете вие за Божик денес? Ние убаво ќе си поминеме, ќе одиме кај баба ми, кај дедо ми, ќе одиме на прошетка, кај чичкони, кај нас на гости и така. А денеска бевте тука во црква, си запаливте свеќа? Да, брат ми запали за мене. Па свечено во кругот на семејството, еве со радост, со убави моменти, да си пожелиме многу благосостојба семејна и многу радосни моменти. Најпрво здравје, потоа се друго. Највеличествениот ден. Многу среќно, весело, со мисла за здравје, среќа за децата, за најблиските и за цел македонски народ. Пораки за здравје, мир и стабилност во државата во време на многу предизвици испрати и претседателката на Македонија, премиерот и лидерот на СДСМ. Денеска се подсетуваме на Богочовекот, на Исус Христос, кој што не е само денеска меѓу нас, туку е постојано меѓу нас, за да не подсети за тоа дека неговиот пат е нашиот вистински пат. Гледате колку народ одеднаш се обединува, гледате каква позитивна енергија и мисла има. Христос се роди, вистина се роди, а на сите граѓани да им посакам пред се здравје и среќа и мир во домот. Тоа е она кое што ни е потребно и тоа е она кое што мислам дека е важно во годината која што следи. Мир Божи, Христос се роди. Посакувам мирни празници, посакувам весели празници на сите верници кои денес овој празник го празнуваат. Тоа е традиционален повод да се собере семејството, да се соберат најблиските, да се покаже почит, да се покаже грижа. Посакувам денот да помине мирно, а мирот во овие турбулентни времиња ни е и тоа како потребен. Кај да си пред Божик и за Божик дома да си. За некој домот е каде се најблиските, за некој родното место. Па денеска сите заедно го слават Христовото раѓање. Денеска заврши 40-дневниот Божикен пост, па на трпезата се служи мрсна храна во кругот на семејството, пријателите и блиските. Тамара Тичевска, Сител телевизија. И политичарите вртеа лепче со паричка. Годинава најсреќен ќе биде премиерот Мицкоски. Кај шефицата на државата среќата оди кај внуката, а синот на лидерот на СДСМ според верувањата ќе го следи среќа до целата година. Црквата не знае од каде традицијата лепче со паричка да се прави и за бадник на место на Василица, за кое има и објаснување од црковните житија. Премиерот Христијан Мицкоски според верувањата ќе биде најсреќен годинава. Кај него се паднала паричката на бадниковата вечера. Паричката оваа година се падна кај мене. Во домот на председателката Гордана Силјановска Давкова најмногу среќа имала внуката. И мислам дека немаше посреќно дете од неа. Се разбира незината радост, како и денеска нашата радост овде со дечињата ангелчиња е немерлива. Кај лидерот на СДСМ Венко Филипче паричката се паднала во синот. Синовите на председателот на ЗНАМ Максим Димитриевски и на скопскиот градоначалник Орце Ѓоргиевски вчера биле најсрекни. Но и годинава актуелна е вечната дилема. Кога треба да се крши лепчето или питата со паричка? За бадник или за Василица? Еве кој е ставот на црквата. Според црковното предание, историски, нели, како ги гледаме работите што се случувале, има причина зошто се прави тоа на Василица и зошто е на празникот на Свети Васили, поврзано е со неговото житие, кога ги разделиле златниците во лепчиња, ги ставили, ги разделиле на сите верници, секој го добило на што го дал претходно во црквата и затоа има символика зошто се прави тогаш. Зошто се прави на бадник, не знам и немаме во црковните сведоштва историски гледано, немаме никакво сведоштво кое што ни кажува дека се правило на бадник. Тоа е веројатно нешто поново кај нашиот народ, меѓутоа да не биде тоа на некој начин суеверие. Јас не велам дека пречи, нека си го прават луѓето како традиција, меѓутоа да не биде суеверие, да не биде дека ние сега веруваме во тој предмет, во таа паричка дека нам ќе ни донесе среќа низ целата година и така натаму. Ние низ целата година треба да
а да имаме на ум дека сме христијани. Сепак и покрај ваквиот став на црквата, многумина ја поддржуваат традицијата и ги практикуваат обичаите и верувањата и лепче со паричка кршат на бадник во предвечерието на раѓањето Христово Божик. Александар Динев, Сител телевизија. Традиционално балканскиот Ерусалим Охрид за Божик исполнет со гости, верниците ги наполнија храмовите за Божикната литургија. Туристичките работници очекуваат уште поголем број гости за Стара Нова година и за големиот верски празник Водици. Балканскиот Ерусалим исполнет со верници за големиот празник Божик. По завршувањето на литургијата, оние кои постоја примија светата причест си го честитаа празникот со радосниот поздрав. Христос се роди, вистина се роди. Палија свеќи и се помолија за здравје, мир и среќа. Слава му на Бога, има посетители, во секој случај наши да настојуваме уште повеќе и дај Боже да дојме во период кога црквата ќе не биде тесна, ама во срцето да не биде широко, затоа што оној кој што навистина искрено сака да цркува, не собира во црквите и може тоа да го, да речем, исполни, а всушност сите оние работи што се случуваат пред празникот се подготовка за она што следи во црквата. Вистинското празнување и вистинската наслада со Божјата благодат доаѓа во црквата на светата богослужба. А потоа таа благодат ја понесуваме на секаде, и во нашите домови и на секаде кај што се дружиме и контактираме со луѓето, бидејќи таа благодат и таа радост што ја чувствуваме и што ја носиме, не можеме и да не ја споделиме. Охрид како центар на православието привлекува туристи од сите краеви ширум светот во верските храмови. Веќе во овој период веќе со ова почнуваат и празниците на Богојавлението, бидејќи со рожденството Христово, потоа обрезанието како круна на богојавленските празници, Богојавление или Водици. И сите тие веќе празници од година во година привлекуваат и голем број, да речам, и верници и туристи, намерници во секаде од светот, бидејќи навистина Охрид станува тој центар на православието и не треба да се задоволиме само со тоа да речеме дека Македонија е библиска земја, туку не во географска смисла. Наша цел е тоа да го покажеме и докажеме во духовна смисла дека навистина сме библиска земја затоа што живееме и го исповедаме духот на Библијата. Туристичките работници велат дека Охрид за празниците во однос на цените останува конкурентен. Верувам дека се уште поевтино место од Охрид нема, затоа што ако ги изземеме хотелските аранжмани или цени кои што ги нудиме, кои што изгледаат, да речам, приближно исто како и некои европски, да речам, дестинации, ако споредиме колкав би бил трошокот за останатите работи таму, како храна, угостителските трошоци, тоа е едновно многу повисоко. Мислам дека Охрид е се уште конкурентен во цените. Меѓутоа, можеби тоа изгледа дека е, да речам, скапо, меѓутоа се уште е наевтино. Божик според православниот обичај се слави 3 дена. Инаку туристичките работници поголем број на гости очекуваат за Стара Нова година и големиот верски празник Водици. Нина Аритоновска, Сител телевизија. Хуманитарна Божикна акција се одржа во општина Босилово, наменета за семејствата во социјален ризик. Под мотото Празници за сите, Божик за сите, се поделија пакети со прехранбени производи и средства за лична хигиена за 60 семејства од општината. Во текот на годината општина Босилово реализира повеќе хуманитарни активности, најчесто во соработка со други организации, додека оваа празнична акција е спроведена самостојно. Под мотото Празници за сите, Божик за сите, општина Босилово реализираше хуманитарна празнична акција, преку која обезбеди пакети со прехранбени производи и средства за лична хигиена за семејства од социјален ризик. Акцијата опфати 60 семејства од општината, кои претходно биле мапирани како социјално загрозени. Од локалната самоуправа информираа дека целта на акцијата е да се обезбедат достоинствени и пристојни празници за сите граѓани. Ова е можеби најдобар начин да се прослават божикните празници, секој семејство да има соодветна трпеза, да прославиме достоинствено, да шириме љубов, позитивна енергија, така што сметам дека оваа акција, како што реков, се организира втора година поред, сметам дека од година на година ќе биде се помасовна и сметам дека како општина Босилово повторно покажуваме грижа за сите граѓани во нашата општина. Нашата желба е да има што помалку семејства кои што ќе имаат потреба од таква помош, меѓутоа за жал такви семејства постојат. Солидарно е
да се поддржаме, особено во пресет на големите христијански празници, како што е Божик. Во текот на годината, Општина Босилово реализира повеќе хуманитарни активности, најчесто во соработка со други организации и партнери, додека ова празнична акција е спроведена самостојно. Благодарение на искуствата од претходните акции, веќе имаме точно мапирани семејства кои што имаат потреба од хуманитарна помош и еве се организираме во пресет на Божикните празници да ги посетиме тие семејства, да малку ги израдуваме. Скромно е, знам дека тоа е скромно, меѓутоа сепак станува збор за пакети кои што барем за неколку дена ќе им помогнеме на овие луѓе достоинствено да ги прослават празниците. Хуманитарната акција Празници за сите, Божик за сите се реализира втора година поред на територијата на општина Босилово и според најавите од локалната самоуправа, во иднина ќе прерасне во традиционална активност, насочена кон поддршка на најранливите категории граѓани. Зоран Ѓорѓиев за Сител телевизија. А во Прилеп по 20 јубилеен пат е организиран божичен ручек за над 500 деца кои дојдаа од цела Македонија. Настанот под мотото Едно небо за сите деца секоја година е поддржан од општина Прилеп и од Македонската православна црква. Дечињата присутни на настанот истакнаа дека нивните желби се да има еднаквост, љубов и толеранција помеѓу сите. Под мотото Едно небо за сите деца и годинава по 20-ти јубилеен пат Детската амбасада за сите деца во светот го организираше божитниот ручек за над 500 дечиња од различни социјални категории, кои што дојдоа во Прилеп од цела Македонија, за да го прослават Христовото раѓање. Пораката на оваа манифестација е децата да се почитуваат помеѓу себе, да нема дискриминација и насилна комуникација, да преовладува толеранцијата и сите ние заеднички да придонесеме кон градење на подобро општество. Среќни сме, како што можете да видите, еуфоријата расте и сакам да упатам честитка на македонската јавност за мир и благосостојба. Христос се роди. Настанот секоја година е поддржан од општина Прилеп и од Македонската православна црква, од каде епископот Велички Никола истакна дека ние како возрастни треба да побараме прошка од децата затоа што сме создале свет кој што не е подобен за нив и тоа треба што побрзо да се коригира. Да правиме секој од нас најпрво преку личното преобразување, да придонесеме овој свет кој што ќе го оставиме на овие идни генерации, да навистина да биде подобар, со помалку зло, со поголемо боголюбие и човеколюбие. Се надевам дека ваквата детска радост ќе одбележи оваа 2026 година и во име на Христовото раѓање и во Македонија би се случувале се повеќе и повеќе раѓања за да може оваа традиција да се пренесе на овие генерации, за да може да се одржува низ вековите кои што доаѓаат. Дечињата присутни на настанот истакнаа дека нивните желби се да има еднаквост, љубов и толеранција помеѓу сите. Сите деца да бидат прифатени, да бидат со исти права. Посакувам на сите љубов и среќа. Никој дете да не биде отфрлено од другите, сите да има исти права и среќен Божик на сите. И целта на овој божичен ручек е Исусовото раѓање, Христос се роди, навистина се роди. Многу сум горда и задоволна што учествувам на овој божичен ручек. И оваа година на манифестацијата се доделија орденот за носител на мирот, како и плакети пријатели на децата. За Сител Дарко Штарговски. Премиерот Мицкоски ја повика опозицијата да изградат цврст национален став во однос на јазикот и идентитетот, откако стана јасно дека Софија сака целосно редефинирање на македонскиот идентитет. Внатрешна контрола при МВР ќе го испитува осветувањето на новите полициски возила, што се одржа во кругот на Министерството од страна на православен свештеник. Премиерот Мицкоски ја повика опозицијата да изградат цврст национален став за јазикот и идентитетот, откако стана јасно дека Софија сака целосно редефинирање на македонскиот идентитет. Според премиерот, иако претходната власт прифати решение кое комплетно го блокира членството на државата во Европската Унија, сега е време да се изградат заеднички позиции. Реториката меѓу Скопје и Софија се заостри откако Мицкоски обзнани дека Бугарија го одбила и акцијскиот план за малцински права, кој е дел од разговорите со Брисел, само затоа што бил напишан на македонски јазик.
Комплетно редефинирање на македонскиот идентитет е она што според премиерот Мицкоски вистински го бара официјална Софија, а доказ за тоа и последната реакција во која наместо македонски јазик се користи терминот достапен јазик во Македонија. Токму затоа во духот на Божик тој повика опозицијата да се изгради цврст национален став по ова прашање и покрај тоа што претходната власт прифатила решение кое комплетно го блокира членството на државата во Европската унија. Само ги потврдуваат оние тези кои што ги имавме од првиот момент, дека не е бугари во устав единственото барање, туку комплетно редефинирање на македонскиот идентитет. Но ова се денови кога треба да простуваме, да се обединуваме, да се сплотуваме и како народ и како нација и мислам дека конечно како народ ќе сватиме без разлика дали сме во власта или во опозицијата дека за некои прашања едноставно треба да бидеме заедно. Жалам што се случи претходната влада да на еден таков начин влезе во оваа авантура и го заглави евроинтегративниот процес на државата. Жалам што ја прифати капитулацијата, односно ултиматумот тогаш од страна на нашиот источен сосед, наместо да не послуша и тогаш, но еве повторно апелирам до опозицијата, подадена е раката, исправена е раката, да ги напуштат оние нивни тези кои што ги слушаме во јавноста и да застанат конечно во одбрана на македонските национални интереси. Реториката меѓу Скопје и Софија се заостри откако Мицкоски обзнани дека Бугарија го одбила и акцијскиот план за малцински права, кој е дел од разговорите со Брисел, само затоа што бил напишан на македонски јазик. Но ова бугарското Министерство за надворешни работи излезе со реакција дека документот не е дел од спорот меѓу Македонија и Бугарија и дека не е важен јазикот на кој е напишан. Сепак во таа реакција бугарските власти наместо терминот македонски го користеа изразот достапен јазик за граѓаните на Северна Македонија. Македонското МНР ваквата реакција ја оцени како неаргументирана и спротивна на европските вредности. По тоа обвинување на оваа тема се разменија и политичките партии. Од СДСМ велат дека власта намерно ги кочи евроинтеграциите, повторно отворејќи го прашањето за македонскиот јазик, кое според нив веќе било решено. Од ВМРО ДПМН пак возвратија дека среќа е што опозицијата не е власт, бидејќи како што велат, македонците ќе влезеле во ЕУ како бугарско малцинство. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Внатрешна контрола при МВР ќе го испитува осветувањето на новите полициски возила, што се одржа во кругот на Министерството од страна на православен свештеник. Заменикот министер Астрид Исени дури најавува и одговорност за полициските службеници кои го дозволиле верскиот обред. Но ова не е единствен ваков случај. И спикерот Африм Гаши пред година и пол дозволи во собранието да се одржи верски обред за жртвите во Сребреница, што се коментираше како прекршување на секуларноста на државата. Внатрешна контрола на МВР ќе го испитува осветувањето на новите полициски возила и ќе истражува кој го викнал свештеникот во кругот на Министерството за да го изврши чинот. Од полицијата потврдува дека поведена е истрага за целиот случај. Министерството за внатрешни работи ви известува дека Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при МВР превзема соодветни мерки и активности за целосно утврдување на околностите, пошто јавноста ќе биде соодветно информирана. Заменикот на Тошковски пак Астрид Исени најавува одговорност за полициските службеници кои дозволиле ваков настан. Во објава на Facebook реагира дека прскањето со света вода од страна на верско лице врз службените полициски возила и врз службените објекти е директно кршење на принципот на секуларната држава. Повикувајќи се на законот за полиција и уставот, Исени вели дека институцијата МВР има јасни внатрешни правилници и согласно нив ќе бидат повикани на одговорност сите оние кои го организирале или го дозволиле овој чин, не го спречиле неговото извршување и овозможиле влез на верско лице во објектите на МВР за вршење верски активности, пишува Исени. Јавноста бурно реагира на фотографиите кои брзо се проширија преку социјалните мрежи, на кои се гледа свештеник кој врши верски обред и осветување на службени возила, додека присутни се и полициски службеници. Дел од граѓаните го оправдуваат чинот, но има такви според кои ваквите работи се недозволиви. Но ова не е единствен ваков случај. Пред година и пол и собранискиот спикер Гаши дозволи, но и присуствуваше на верски обред во парламентот, оддавајќи почит на жртвите од Сребреница. Македонските парламентарни партии и јавноста остро реагира дека собранието не е и не смее да биде место за организирање на било какви религиски обреди, прекршувајќи ја секуларноста на државата. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија.
Клучна врата за маркетите кои не го почитуваат законот за нефер трговски практики, најавува премиерот. Мицкоски вели преку законски измени ќе се воведат многу поголеми казни за сите ланци на супермаркети кои го изигруваат законот за нефер трговски практики. За дел од нив веќе има докази и им се заканува затворање. За инфлацијата пак премиерот очекува таа да се движи околу 4%. Клучна врата за маркетите кои не го почитуваат законот за нефер трговски практики. Виновни за високите цени, според премиерот, се дел од ланците кои ги билдаат цените. Иако во светот веќе трет месец поред храната поевтинува. Докази за кршење на законот вели дека има. Затоа најави засилени контроли на пазарна и антимонополска. Ке предложиме законски измени за следната година со многу поголеми казни за сите оние ланци на супермаркети кои што го изигруваат законот за нефер трговски пракси. За некои од ланците веќе имаме докази и мислам дека така ако продолжат ќе морат клуч да стават на врата. Утре статистиката треба да ја објави годишната инфлација. Мицкоски очекува повторно да биде околу 4%, иако првичните планови на владата беа да изнесуваат 2,8%. Наместо намалување и стабилизација, растот на цените не запира. За разлика од кај нас, бројките на Организацијата за храна при Обединетите нации, ФАО, за ноември покажуваат дека трет месец поред храната поевтинува. За 2 дена треба да ги објават и декемвриските бројки, но очекувањата се дека падот ќе продолжи. Пониски цени се регистрирани кај млечните производи, месото, шеќерот и растителните масла. Поскапеле само житарките. Најновите прогнози на ММФ пак покажуваат дека трошоците за живот ќе продолжат да се намалуваат и од 4,2 инфлацијата ќе се спушти на 3,7%. Во земјите во развој таа ќе изнесува 4,7%, додека кај нас се прогнозира да биде 3%. Наташа Мерсовска, Сител телевизија. И воена сила е опцијата на САД за анектирање на Гренланд, соопшти Белата куќа. Заканата е реакција на заедничкиот став на повеќе европски земји дека Гренланд припаѓа на незините луѓе и на Данска и Гренланд. И само тие треба да одлучуваат за прашања што се однесуваат на Данска и Гренланд. Претходно официјален Копенхаген ја отврли идејата САД да го откупи островот. САД разгледуваат повеќе опции за завземање на Гренланд, а користењето воена сила е секогаш опција, соопшти Белата куќа. Председателот Трамп стави до знаење дека воспоставувањето контрола врз Гренланд е приоритет на националната безбедност на САД и дека е од витално значење да се одвратат нашите противници во арктичкиот регион. Председателот и неговиот тим разговараат за низа опции за остварување на оваа важна цел на надворешната политика и секако користењето на американската војска е опција што секогаш му е на располагање на врховниот командант. Стои во соопштението од портпаролката на Белата куќа Каролин Ливит, која го пренесуваат светските медиуми. Коментарот на Ливит следи откако лидерите на Франција, Германија, Италија, Полска, Шпанија, Велика Британија и Данска излегоа со заедничко соопштение во кое се наведува дека безбедноста на Арктикот е врвен приоритет за НАТО, одбранбен сојуз од кој дел се и САД и Гренланд, кој е дел од територијата на Данска. Гренланд припаѓа на незините луѓе. Данска и Гренланд и само тие треба да одлучуваат за прашањата што се однесуваат на Данска и Гренланд, се наведува во заедничката изјава, во која се додава дека сојузниците го зголемиле присуството, активностите и инвестициите за да ја осигураат безбедноста на Арктикот и да ги одвратат противниците. Истовремено, данскиот министер за надворешни работи Расмусен ја отфрли идејата и на американскиот државен секретар Марко Рубио дека целта на САД е да го откупи островот од Данска, а не воено да го нападне. Оваа тема ќе биде во фокусот и неитна средба помеѓу Рубио со министрите за надворешни работи на Данска и Гренланд. Трамп во последните денови повеќе пати повтори дека сака да превземе контрола над Гренланд, идеја која што првпат ја изнесе во 2019-та за време на неговиот прв мандат во Белата куќа. Иако досега европските лидери ги игнорираа ваквите најави. По нападот врз Венецуела, ваквата акција на САД би можела да стане реалност, особено што ниту Данска, па дури ни незините европски сојузници немаат воена сила која што би можела да ги спречи САД да го окупираат островот. Ваквата идеја повторно ја отвори дебатата и за безбедноста, иднината на НАТО и интересите на големите сили. Диспина Тодоровска, Сител телевизија. Во продолжение за другите вести.